Здраво, другари, добродојавте назад на мојот YouTube канал, добродојавте у мојето ново видео. Како што гледате, денес одлучив да снимам видео со Девито. Шала на страна, не е Девито. Диджей Тошев е денеска со мене. Не знам дали сте запознаени со неговата работа и со него генерално, неговиот лик и дело да речеме. Тој работи една година како професионален диджей, дали така се вика тоа? Да. Од Свети Николе има 20 години, вака да ви го представам, ако евентуално ви интересира. Има социјални мрежи, можете да ги дзирнете, сигурно ќе се запознаете малку подобро. Добро дојдов моето денешно видео. Со тебе одлучив да снимам Guess the Song, со оглед на тоа дека он е диджей, а јас сум пејач, одлучив да направам една, како тоа се вика, Battle Мега, не ми ја диджей против пејач. А Силвија не позади камерава, му дадов задача да одбере песни кои евентуално диджей Тошев ги пушта у дискотекиве. Сигурно. Со оглед на тоа дека Силвија не слуша нешто многу таква музика, Кети му помогна, поздрави до Кети овој момент. Одбра 20 на песни кои ќе ни ги пушта. Имаме 5 секунди да слушнеме дел од песнава, спотовите ќе идат на телевизија позади. Видиме кој прв ќе се јави и кој прв ќе ја погоди песнава. Пред да започнам, сакам да му поставам неколку прашања на Диджей Тошев или Оги, малце ми е глупо Диджей Тошев да те викам. Што најмногу мразиш, кога пушташ музика? Дали тоа се нарачки на песни? Па зависи во кој клуб си, се до тоа зависи. Не знам, некаде мразам кога многу народ ти нарачува песни на некои места, немаш време ти да пушташ музика и да мислиш на таа нарачка. На некој место стварно. А што најчесто ти нарачуваат луѓе у клуб? И дали тоа според тебе е пристојно? Да придеш на диджеј и да му да, пушти ми оваа песна, уште која ќе ти дадат некој пијани фаци? Па, до некаде и пристојно, до некаде и не. Зависи. Не знам, еве. Ако ти... има бакшиш, може. Не, ако има бакшиш, сега иде секоја песна, не е проблем. Иде. А што најчесто ти барат? Па не, во касните часови најмногу ми тражат песни, а вака, доека е почетокот, доека се зигра атмосферата, да, доека се наполни народ се, тогаш не ми трајат. Најчесто во касни сати. Предпоставувам, од се ја ке дојам да ти нарачувам песни, пошто јас сум ти редовен публикава. Да, он стално пушта овде у Куманово музика и ја увек идам, зашто јас сум љубител на турбо фолк, генерално. Како и да ја почнеме играва, па у текот на видео ќе комуницираме малку од малку. Силјан може да почне, ние у овој момент више не гледаме у дисплејов. Може, прво, раме. О, не. Розе, Девито, Джава, врати, Буго, Корели. Прва песна, најновата сега. А тоа е таа нова што ја не ни слушнав, окей, прво. Цело време ги грешам со Раме и Розе, не знам. А што е Раме? Па Раме е исто од Девито песна. Ја нема песна, ниш не знам. Инаку Майк Райт беше пред еден викенд во Спейс тук, у Кумано, заедно пуштам музика, да. 1-0. Може да биде 20-0. Не се знам. Ајде, чекай, ја знам нешто белки. Добро, реклама! Леле, ужас. Ја заборив дека на YouTube, треша на Spotify да ги пушта. Ова е нешто Made in Balkan. Да. Огучио сам ја. Тие, бе. А? Да. Преизгри го слуша. Браво! Еден, Естава е гром. Ааа, Огучио! Значи локало. Окей, 2-1. Овде беше прашање брзина, затоа што... Да. Што преш? Да попушнам. А, ајде. Овде беше прашање брзина, затоа што и ја знам песна. Исто и песна беше Лудница. На Нучи, новата песна. Лей, локало, скрати ој муке. Е, уфе, бојаш. Добро, не знам, човеков секој ден ги слуша песна. Нема шанса. Бојаш у срце, нема шанса. Дефинитивно. Ако ви знам по-голема од него, тоа е затоа што сам малку по-напред, не знам толку за тебе. Слушай. Плеш! Плеш! Е, три забрика, пет, еден забрика, пет. У исто време. Пола. Братска делба. Ај, чек да се сконцентрирам малце. Картал, бојаш, картал. Балкан, бело. Тело, воу. 4 забирка, 5 е да забирка. Песнава е исто хаос. Ја нема да дам наред никад. Ова е првото видео кое што некој ме беди у нешто. Беди? Беди! Село, весело! Где ти е трактор? А како е на македонски? Победува? Води. Ајде. Волам, да. 4,5, 1,5, така ли? Така, така. Тока с Буба Корели. Дали си нормален? Да. Тоа е тоа, стара песна. Ја не знам у суштина. А куде па ке ти густа? Тоа каз... Ти ги знае си ми сръпски песни. Па е много добра. Ти ги беди, да чуе ли?
Katy Perry. Srce me prilazi. Skratio je muke. Ogučio sam je. Alalalalala. To telo da bi to. To tvoje telo. Umetele. Ima li vjerujem sam za što vidioš ti uopšte. E pa se, to je što. Inako ova pesma ne pušta mnogo u klub. Jednaš dan imam pošta. Še si pol da ne pol. Slušaj kako vrišti. Ledan. A ovaj Katy sve Devito stavila, ja sam Devito video snimam. Ne, pa odakle sam ja cobi! Može. Reši! 2,5, 6,5. To je to. Ne, 7,5. Ti ledanja pogodili? Da, ledanja. To već mislim 6,5. Ej, pa koji toš... Ajke, vidim tamo u montažu posle. Pazi. Cijelu noć se opijala je vukla. Divna buba koreli. A ja nego ne znam kako se vika pesma. Samo zašto kupuješ, koncentriraj se. Ma nego ne znam naslov kako ovo je. Ja ovaj go znam, samo od kluba, ovo ovaj nikad doma ne znam kako što ja. Cijelu noć se opijala je vukla. 100. 101. Ne, 7,5, 2,5. 7,5, 2,5. Dobro, je stasa do 2 što. Bruke. Mega hit. Mega hit. Mega hit. Mega hit. Mami, Devito. Pa Devito. Mami, pusti me unutra samo malo. A znam go. Mami, pusti me unutra samo malo. Lele. Me ubi. Lele, 8,5, 2,5. Generacija Z. Balkan 100%. Jevo popo. Da, Balkan, nuči vojaš. Kako znaje? 100%. Znam da čovjek ima u cijeli lini. Ne, od prilika mislim neka ova pesma ki vidi. Ne, ne. Koliko je? 10, ne, 9,5. Devito Nina. Nema to. Hladno je. Hladno je, januar. Vrum, vnući. To je to. A cilja kada umože, vrum kada... Okej, 3,5. 8,5. Ili 9,5. Dobra, ajde. Jao. Jel ovo? Dosta. Ajde. Nuči beba. Dobro. 3,5, 8,5. A se ja me ostavi. 4,5. 4,5, dobro, ja sam drugi skromen. Em guba, em skromen. Ja ga potroši pesma, više ne. Toliko li? Da, ja da se ki puštu i ja što bi puštio. Ajde. Toma, film Ponoć. Bravo! To je za Mario. Dan idu, provar se mileta. Toliko li? Ako je 20 pesma, onda nema logika, onda je 9,5, a ja 1,5. 3,5, 4,5. Okej, u montaži ja kaj vizitavam koliko se pojedive, ali mislim da ga ne nema potrebe, pošto je evidentno je da ga me pobedi. Koliko mi je teško ako izgovoram to, jer je zastala. Da ga me bedi. Hello Darkness, my old friend. Ja iskreno se nadam da ga vi uživav tu ova video, mene stvarno bi veša takav fan, ali malce se osjećam lošo, zato što... Nema potreba, se osjećaš lošo, nema potreba. Dobro, šalim strast. I znajem ja povećato od pesnive, samo mi treba vreme da skontam koja što i na povećato ne im go znam imeto, tako što ima sve svoja politika. Kaži mi nešto za krajeve na mojte gledači, što misliš, kako misliš? Vo Space, sjekoja sabota koja dojeg je Mario, sjekoja site pesne gi znaju. Iako se ja prosum, pa je normalno da gi znam pesne. Započneš i mojava da ja puštaš neke beša loša. Pa dobro ki vidi, toliko ki vidiš u klubu, sigurno ki ja puštam. Može, ajde. Će se dovorime, sve znamo i story isto tu kad ovdje nisam. Ajde. Što da kažem, evo, sakam da imam podrška od našeg država, od Makedonije. Se trudam da napravim nešto što nikoj ne go napravio. Ima povijeke DJ i sve, ja siti gi podržavam, na site davam najvolema podrška, biliki u Makedoniji je mnogo teško za pari, za работa, za site ti работе. Eto je teško, koji se snalja i treba... A realno za Balkan Party ne je nešto golema konkurencija. Ne je golema konkurencija. Ima poveća konkurencija od tih hip-hop, mi-hop, ama ne pa, ima, ima dosta... Pošto samo Silija nije da... Ima dosta DJ za Balkan Party, ima, ima. Tako je, podržajte ga Tošev ako dođe u vaši od grad. Posjetite mu ga nastaput, ja idem redovno, tako što meni mi je top, sada nego falam mnogo da ne je pocrveno. Šalim strana, hvala vi što gledavte ova video, se nadam da ga uživavte. Dokoliko to je tako, sve se znajte što treba da napravite. Like, share, subscribe, a linkove od naše socijalne mreže imate dolu u deskripcija. Posjetite nas, zasledite nas, sledite naša rabota. A nije se gledamo mnogo naskoro, so mnogo novih videa i vlogova. Pozdrav! Ćao! Ćao, čao!